Сакам да информирам дека имавме одлична и конструктивна средба со представниците на Стопанската комора од Битола, регионалната единица. Нивна, она што го кажавме и во предизборието, настојуваме да го спроведиме и на дело. Значи, ова е веќе може би втора средба, не може би не втора средба. Пред некој ден, видел кога организиравме оваа средба, беа представници на Стопанската комора, не информираја за начинот на кој ќе се организира средбата и пројавија огромен интерес, тоа се виде од бројот на присутните денес. Не запознаа со нивните проблеми, со актуелната состојба, со секојдневните проблеми во работата. Она што го барате, отвореност на општината во поголеми размери, пристапност, и тоа јас им го ветувам и од ова место, и веќе така се постапува веќе од самото доаѓање на новата локална самоуправа. Се тоа на што го ведивме, дека општината ќе биде сервис на граѓаните, дека ние сме тука да работиме, не да заработиме, вратата да биде секогаш отворена и достапна. Разговаравме за тоа кои се нивните објективни проблеми, кои се нивните субјективни проблеми. И уште тогаш, кога зборувавме со луѓето од бизнес заедницата, рековме дека кога ќе имаме можност, бидејќи изминатиот период често пати зборувавме со ке, но сега веќе кога ќе имаме можност, ке сториме се што е во рамките на законите, се што е во рамките на процедурите, тоа што било заглавено, тоа што било закочено поради објективни, но и субјективни причини, да биде истото одглавено и откочено, за да може да се развива, за да може Битола да се развива, а со тоа да се развива и целиот регион, бидејќи Битола е, нели, носител на не само економската, туку и демографската активност во овој регион. За мене секогаш представува чест и задоволство кога сум тука. Градоначалникот на општина Битола, пратеничката, советникот и останатите присутни кои што беа денеска со нас, се дочеа дека ваков состанок може би прв пат после една деценија се случува овдека во Битола, каде што можеме отворено да разговараме за проблемите и потребите на бизнес заедницата, и на мое лично задоволство неколку од тие проблеми веќе на самиот состанок беа решени, беа закажани состаноци во текот на следната недела. Забелешките беа дека претходната администрација во општината била целосно затворена не само за граѓаните, туку и за бизнис заедницата, нешто што сакаме ние да го промениме и што беше едно од основните наши, би рекол, заложби за време на кампањата. Повеќе добив информација од 7000 предмети во постапката на легализација биле закочени, од оно што можевме да слушнеме во периодот од следниве две недели, повеќе од 1000 веќе ќе бидат завршени и ќе граѓаните и правните лица ќе го добијат тоа кое што им следува. Така што очекуваме еден динамичен развој на Битола, и Битола да го врати сјајот кој што го заслужува, сјајот на конзулски град, тоа што и е Битола практично.